небо, многу звезди се редат, кај Миро Кацаров во прайм тајм седат, спреми виски или Дон Периньон, жолта штампа, сега на микрофон, енергија врие и добар вајб се грева, секакви приказни кај Миро има врева, Миро повторно со ново ноќно шоу. Camera, action. Йоу, йоу, Миро со ново шоу, вечер по 8. Слушај, слушај. Ново небо, многу звезди се редат, кај Миро Кацаров во прайм тајм седат, спреми виски или Дон Периньон, жолта штампа, сега на микрофон, енергија врие и добар вајб се грева, секакви приказни кај Миро има врева, Миро повторно со ново ноќно шоу. Camera, action. Вечер по 8, не знаеш кој сум, кај Миро без цензура, спреми се за бура. Вечер по 8, не знаеш кој сум, од Скопје до Исарот, вечер по 8 со Миро Кацаров. Вечер по 8 со Миро Кацаров. Политика, драма, култура и песни, муабети со Миро за сите вести, ке те праша, без филтер, без срам. Биди спремен на драма, кај него си сам, од Штипското мало до големиот град, кај Миро по 8, ајде спреми се брат, понашање прави, тој е Миро Де Ниро, без влакна на јазик, горе мети мирот. Вечер по 8, не знаеш кој сум, кај Миро без цензура, спреми се за бура. Вечер по 8, не знаеш кој сум, од Скопје до Исарот, вечер по 8 со Миро Кацаров. Вечер по 8 со Миро Кацаров. Постарите знаат да кажат таму каде што е полна куќета има и полно љубов. Добро вечер Македонија, студиото на Алфа. Ние сме овде со Либеро Бенд. Моите ководителки од Макс Моделс, заедно со мене на сцена. Добро вечер Македонија, ова е шоу каде што нема цензура. Ова е шоу каде што нема филтри, но ова е вечерно шоу каде што верувам дека сите вас дома вашиот кауч ке го опушти со уште една нова епизода од нашите најпознати и најпопуларни јавни личности. Секојаш знаеме да запееме убава македонска музика, секојаш знаеме да засвиреме убава македонска музика, секојаш знаеме да кажеме по некој виц, по некоја приказна, но и по некој провокативно прашање да поставиме. Затоа останете со нас, бидејќи се враќаме ведно! Пред гостин, еден одличен музичар пред се, но и човек. Нема кој не го знае во Македонија, долги години во македонската народна музика. Знае да пее, знае да го донесе или да донесе македонската музика на тоа равниште, што ќе ти донеси емоции, што ќе сакаш да запееш со него. Дајте наплош за Маријан Коцев! Имаше на времето една Facebook група, викаше кошулите на Гоце Рнудов, сега ќе биде од делата на Маријан Коцев. Мацко, добре дојде, убаво ми изгледаш, убаво си облечен. Фала. Уникатно, ова е шоу телевизиско. Па затоа морав и јас така да бидам малку поуникатен. Се спремав многу за овој. Така е. Учевме од него. Се појави на македонската телевизија, тогаш немаше Инстаграм, немаше Фейсбук, немаше ТикТок, немаше социјални медиуми. Го гледавме и старо и младо го гледаше. Го памтиме неговиот начин на говор, го памтиме неговиот начин на водење. Искусен водител и новинар. Продолжи уште малце, ми кажа дека ќе влета во пензија. Но неговото име и презиме ќе остане запаметено како еден од најдобрите музички новинари во Македонија. Антонио Димитриевски!
полицарот го викаат Миро Кацаров. Испегла дотеран штипско дете со скопска адреса. Си го знае бондонот, а кој му е сонот да го симне Игор Џамбазов од тронот. Си дојде спремен, браво, па затоа кажам ќе остане запаметен, затоа што Импровизација, брат. Па да, си работиш цел живот на тоа што го сакаш. Мило ми Антонио Димитриевски, Маријан Коцев што ја прифативте поканата. Оваа вечер малку е да кажам дека е најдобриот ракометен судија во Македонија. Малку е да кажам дека е еден исклучително симпатичен, шармантен и темпераментен човек. Човек кој што нема влакна на јазикот, човек кој што е дрзок и према играчите кога суди, и човек кој што е наше единствено, зборам за ракометот и судијата национално богатство. Џоле Начевски! Колку земји прошли? Многу, не? Нема број. А Да кој сакаме да ги зброиме тешко. А која ти е така највпечатлива? Секогаш да ти кажам најинтересно Ти азиските. Азиските. Тоа е некоја друга димензија, друг свет. Што викам јас, друга култура. Да, сосем друг. сериски. А овие европските се свијат или темно ти е сива? Многу ми е темно Многу сива, мене ти ми е кажам. мрачно. Катастрофа. И што прави? Симнувате, судите и си одите утре. Нема нешто. Менјаш 3 авиони во еден правец, 2 сата со кола, судиш 3 сати назад спиење, 3 авиони назад, кола преку глава. Значи, бре, човек, тоа е малтретирање. Малтретирање. Ма ти ништо не видиш од тоа. За жал, многу малку. Сите Малте мислат, не, да. Многу малку. Да. Либеро Бенд, добро вечер и од вас. Останете на Алфа, Маријан Коцев, Димитриевски, Начевски. Маријан, имам неколку прашања за тебе кои што се многу директни и како провокативни, нема директ. Фолк музиката денес уметност или чист бизнис? Порано беше музика, сега Да. И е Антонио сега? Немам Мата одговор. сакам да се уклучи во ова. не би можел да ти одговорам. Што е Има сега? има пари, како нема бизнес? Има, окей, да. Во секој случај бизнис било и пред тоа. Аха. Но нема музика како што биле 70-тите, 80-тите и 90-тите имаше многу убава музика. За фолк збориме или за општо Збориме за музика? за фолк. После фолкот од 90-тите додека не излезеше Тоше кога излези, Добро. 98-ма, тогаш нивото на забавната музика На попот, да, се дигна. го помина дури и народната музика. Благодарејќи на Антонио, ти него. што мислиш, пошто он ти е врза сега со меморија, чекај, тоа време го заборај ти. Чекај, сега ти услава точка, му тука Слушај, махаш. брат, од која хармониката ја внесо од кафана у дискотека, нема више музика. А, Тоа е една да, работа. така е тоа. Сакаш да кажеш оној звук на хармоника што те тера? Нема таков тип на фолк. Све измешано е. У Македонија не е ни шоу ни бизнис, а веќе од север натаму е шоу бизнис. Добро, дали на фолк сцената повеќе се плаќа за песна или за присуство? Вака сега, тие што се мои колеги со повеќе децениско искуство и со позади себе што имаат доста хитови, нивното учество треба да се награди, не да плаќа, треба да се награди, да се плати тоа. Што ќе дојде на пример Фала овој Богу, фала Богу, што ќе учествува и самиот фестивал, настап, не знам било што, добива самиот чин со тоа присуство на тежина. На тежина и на квалитет. Да. Фала Богу дека тие наши доајени и треба да се почитуваат, треба да се ценат, треба да се вреднуваат. А сега тие што се помлади на времето, и јас сум плаќал, фала Богу, на почеток на кариера, некаде ќе платиш, некаде ќе видиш како што ќе најдиш некој байпас, па ова, па она и то. Сакам да те прашам, Антонио, почна со телевизија. Има врска телевизијата денес и сега? Знаеш што е проблемот? Проблемот е што у прайм тајмот од 18:30 до 23:30, наместо да биде ентертејмент програма кој што треба да биде забавна, имаме турски серии, политички емисии, дебати, мебати, наместо да имаме вакви ток шоуа, гейм шоуа, топ листи, музички емисии. И сега ти си еден од раритетите, што да кажам. Ја го поздравувам потегот и на продукцијата која ова го прави, и на телевизијата која собрала храброст да
и се осудила да ваква емисија стаи у некој термин кој е гледлив. Иначе ти ако ме ставиш мене после 23:30 или што ја знам, нема више тука ефект. Генерално телевизијата као медиум не умира, ама новите генерации не ја гледаат заради социјалните мрежи, YouTube, платформите. Ја мислам дека не умира, дебатиравме претходната емисија. Треба да имаш добар производ за да имаш гледаност а таа гледаност носи па спонзори, тоа е еден сврзани садови се тие, знаеш, едно без друго, без трето не може. Уште во твое време на МТВ прайм тајмот беше 16:30, 17. Прайм тајмот тогаш беше прайм тајм. Ние кога водевме емисии, шоуто мора продолжи, почињаше у 8 и завршуваше у 11. 3 сати. 3 сати? Да. Еднашка неделно ли беше? Еднашка неделно беше, ама 3 сати беше. Во живо ти беше или снимано? Во живо. 3 сати мора да зборува. Лайф нема на прва. Добро, бевме тројца, има и прилози, има и музика, има и топ-листи, има и али временски. Колку луѓе работеа на тој проект? Па генерално новинари бевме у почетокот тројца, после тоа јас, Мирчевски и Гордана Куновска, после дојде втората постава која се придружи, меѓу кои беа Александар Блажевски, Живкица Ѓурчиновска и Ненад Ѓоргиевски. Така и тоа беше таа екипа која ги правеше сите тие емисии, така што зборам од новинарско-водителски аспект. А сега, као и сегда, као и овде, увек имало МТВ, имали сниматели и капацитети, како се вика, камери, имало светло, тонци. Џоле, дали навивачкиот притисок од секојаш ме интересирало, бидејќи на пример, судиш на Пелистер Вардер. Имаш навијачи од Пелистер. Така. Убитола, чкембари, безобразни, си го сакат максимално, си го сакат клубот, не ги сакат Скопјаништана. Дали навивачкиот притисок реално влија и врз одлуките на судиите? Да ти кажам наискрено, мене уопште не ми влие. Напротив, ми дава додатна мотивација да одсудам подобро. И тоа дополнително ги иритира, нели? А вас вдепцуват? Па мислам дека нема попцуени во држава. Да, добро. Да, ама тоа е само за Тоа е вистина. Тоа е само за одлуки или едноставно гледа? Едноставно кога ќе те видат Начевски Николов и автоматски почнуваат тука за одлуките ти е плюс. Кажи ми кој е Ние сме многу специфичен и интересен народ. Ние сме, што би рекол Блажевски, се многу самокритични. Се што е наше, се си ругаме, се се плюкаме. Ме разбираш? Све, јас секогаш велам каменот од блиску доаѓа, знаеш? Да, за како за многу работи така и за. И Сашо на кој го каже, само за каменот блиску доаѓа. Тоа е легендарно. И добро. А дали некој си извршил на терен со чувство дека, например, сега ќе идеш неправедно нападнат? Значи, стакаш ти да бидеш, нормално вие судиите сте неутрални. И сега искачаш... Се обидуваме да сме неутрални. Да. А имаш ли симпатии, например? Еве, не за Македонија немаш да зборим. Онака, например, кираш Барселона Киелци. Да ти кажам наискрено, у ракометот тама ичи немам симпатии према никој. Така да кога судиме, максимално, еве, например, не знам колку пратеше, на прошлата година судевме полуфинале Барселона Магдебург. На Барселона им дадовме 3 црвени картони, од кои 2 беа во последна минута. Значи некој друг секојаш би се запрачал кога на Барселона би дал 3 црвени картони во една утакмица. И изгуби еден разлик. Чекат и посакаат да убијат. Сака. Чека, а точно ли тоа дека е Барселона и дека ти фактички по дефолт немат оти ја на пример, ја би го направил тоа, јас сум фан, добро, Меси веќе не е ама јас затоа им кажам, претходната година го судевме финалето Барселона Алборг. Барселона доби еден разлика, тогаш Алборг што требаше да не убијат они. Така да два пати убиени. А ти Алборг добри ли данци беа? Данци имаат ли добар клупски ракомет? Клупски ракомет послаб. А како се добри у репрезентација? Затоа што играат сите во Германија. Таму е најдобриот клупски ракомет. Значи Бундеслигата е најдобра. Бундеслига е дефинитивно најдобра, меѓутоа сите постари играчи ја избегнуваат затоа што има многу патувања, многу е агресивна, многу повреди и така натаму, така да се што е постаро избегнува таму. Морам да те прашам сега нешто ново актуелно. Што се деси сега? Зошто вака? Што ви пишуваше нешто? Зошто се случуваше целата прича околу вас? Нели ти спомнав ја? Не. Каменот доаѓа од близко. Од македонците тој. Значи прво доаѓа од тука, завршува кај скандинавците. Само толку ќе кажам, као што види самиот бевме максимално исклучени, не дававме никакви интервјуа, ништо, затоа што ни беше кажано да не даваме. Едноставно ќе ти кажам само една работа. Многу беше лесно. Им кажавме, требаше да дојдеме да истрчаме сите другиот ден.
и енигмата ќе беше решена. Толку. Ма вие не По тоа прашање. Да. Па не отидовме Не отидов. заради тоа. Кажавме дека треба да истрчаме сите А зашо, таму и зашо увек Начевски Николов сте трамбе човек? сега ќе ти кажам, знаеш кога си најдобар? Ваков ли си таму? Да, дефинитивно. Да не си мастер препотентен, ама ти немам си добар влакна на дечко. јазикот. И најверојатно и има голем удел и во емисиите кај што збориме, поготово за тие таму. Мислиш дека ги гледаат? Не мислам, ти гарантирам дека ги гледаат. После една емисија во Македонија, да не кажам која, И ова ја гледаат, да знаеш. 100% знам, за тоа и кажувам, Не, гледаш колку сум уморен. Не, чека, апропо, извини. После Памти ова, го зборот. пишувавме една страна извинување, Не, да не бе. ти кажувам, да. Така. Така да има и ова голем Не, удел бе. и сето тоа, да. Па ние Оти сме знам- единствени што зборува. Други Извини, да Столе Валенсија Димитриевски беше кај Лазаров. Даде некој подкаст, некој интервју. Лом го направи во Валенсија. Замисли го гледале подкаст. Мораше да се извини. Сите Се гледаат. извинуваше ли он? Да, да. Еве ти Мораше да се кажам, ние извини на пишувавме клубот. една Добро страна бе, цела. Антонио, што кажа? Не, го гледав, знам дека Па некој очигледно се навредило тоа што сме кажали. Многу чуден. Секојаш има онадена страна. Само да ти кажам у контекст на ова. Значи ова не е само сега, за нас ова го прават 7 години уназад. да, читам дека го прават многу време, дека не 7 години пред секое првенство истото се случува. Сега не бевте на ова првенство. Па Не не. бе, не бе. Ама и лошо судењето, беше ќе се согласи. Цела среќа у несреќа беше видоа луѓево, видео аудиториумов, колку ствари другиве не знаат да судат без нас. И тоа беше Многу лошо судење, многу. еден голем плюс за нас, уствари колку ние значиме и колку вредиме таму. Ама ја кажувам и друга работа. И утре да престанеме, фактички ова требаше да ни биде последна година. Аха. Меѓутоа заради нас продужија до 55 години. И очигледно некој тоа го заболело, пошто сега имаме 4 Не, бре, олимпиади. човек. Сите финали не одсудено. Ако одсудевме уште 2 олимпиади, кај ќе ни беше крај. До пензија судат. Да, ќе ни беше они- крај. Да, до пензија, да. Преска ми е многу убаво запеа. Ти, само ти. Ќе направиме ли на гледач? Еј. Чеќе маца. Сакаш заедно. Песна Човек, што му не ме обележа терете да пеам, ќе ми се кариерата. смеат. Значи, овој ме тера Иван цело време. Вака сега, јас те слушав ти како пееш, ти си најдобар пеач меѓу водители, Водителите. а јас сум најдобар басист па меѓу пеач. Еј, ќе бидеш на бас. Па свирев. Otvori duša za mene, во неа јас да влезам, во твоите зелени очи, љубов да разбудам. Никогаш, никогаш, никогаш да не престане, љубов там, љубов там, љубов там вечна да остане. Ти, само ти, ти ми лежиш на срце. Ти, само ти, љуби ме нежно, љуби ме. Ти, само ти, ти ми лежиш на срце. Ти, само ти, љуби ме нежно, љуби ме. Otvori srce za mene, do него јас да се скријам, длабоко во твоите гради, љубов да откријам. Никогаш, никогаш, никогаш да не престане, љубовта, љубовта, љубовта вечна да остане. Ти, само ти, ти ми лежиш на срце. Ти, само ти, љуби
Да се враќаме нас во студиото. Мацко, една од најубавите песни македонски, дефинитивно ти, тим дрби пибим. Да ги поздравам нашите спонзори, Автоклиника Фурка, Микс Свети Никола, Игротека Томие, Вина, Земи пари, аутове од Мобил Зон, Ресторант Цезарица, Оптика Визус, Аморе Мио, Лакшери Бенд, Фокабо, Промо Италија, Микс Свети Николе, како што кажав. Слушај сега вака. Начевски, може на пример судска грешка да ти го промени животот? Дефинитивно може. Може ли така да се јаде суспензија? Може. Доживотно? Може доживотно. Види, со една судиска одлука, поготоа полуфинале и финале, може да те нема. А сето тоа го правиш дефинитивно од љубов, пошто секогаш велам ја, фудбалот е бизнис, а ракометот е се уште спорт и тоа се смешни пари. Меѓутоа, по една одлука може да те снема. Не знам дали ти текнува она што го судевме голот на Пранди, Франција со Шведска полуфинале на минатото европско првенство. Со тој еден гол. Тој е многу добар, бе. Одличен е. Таков гол не се поновува во 30 години. Па сега, имаше голема полемика, дали е, дали не е гол, со тоа продужеци, па Франција стана среќа. Си ја знаеме работата, имаме големо искуство, големо знаење за правилата, па после нашата одлука се променија правилата, што се многу недоречени. Меѓутоа, дефинитивно може да ти го смени животот и да те снема од судиската сцена. Димитриевски, гостин до сега. Например, ова убава прашаја, маче суштинско, двосмислено, ама интелигентно. Кој ти бил најтежок гостин за контрола? Например, го викаш во емисија и не можеш да го исконтролираш, или не може прашањата да ти ги разбере, или премногу ги разбере прашањата многу брз, или премногу дипломатски, несовесни. Види, имаш два типа на гости. Едни што од кои не можеш да дојдеш до збор и другиот на кои не можеш да им излечеш збор. Например, од Џоле Начевски не можеш да дојдеш до збор. Со клешти да им излечеш. Како да ти кажам, не знам, Джамбазов беше у ова сега последниот подкаст, еден од овој како брилјантен, не може да го оставиш сам да си тера, нема потреба. Добро, Джамбазов е стара школа, некој друг што можеш за контрола или некој аут контрола да ти искочи? Знаеш како, тешко, кога ќе дојам ја кај тебе на гости, ти ме имаш у раце, не ја тебе. Треба да си многу вешт и искусен за да биде обратна ситуација. Има некои да одговараат на прашања, покушаваат да ги ескивираат, па ти притискаш да го кажеш. Тоа е македонско, да тоа ме нервира, знае Либер увек кога доаѓаат гости, не види му одговара. Притискаш да го кажеш. Бугарски политичар. Зошто да, сега сум те прашал, па он се плаши да не му вратат. На крај ќе го кажам у завиена форма, треба ја да го кажам и кавга да има. Генерално не сум имал таква ситуација да не можеш да го исконтролираш. Нема такви вешти на јазик до толку од овие естрадни звезди. Добро пеат, добро глумат, добро играат, ама знаеш како, обично глумците и водителите се по тие кои зборлести. Така. Коцев, има некоја песна што ќе ти искочи од контрола или знаеш дека со ова песна ќе направам бум? Кога имаш настап, кога имаш свадба, се чекаш онака, видиш дека нешто не е кој што треба и знаеш таа песна, основа ти, само ти. Има. Ја пиштола немаш, кај се бркаш од тоа? Има. Како направи човек, викам се. Значи, читам ситуација што како, која песна, 1, 2, 3, на третата мора да биде бум. И која е таа? Па сега што ја чувам. Ова да, некоја друга така узавиена форма што се чуваш? Што знаеш дека ќе... Од моите или општо? Општо. По едно време Туѓе си бескрено беше мега хит. Знаеш дека пред некој време ми текна више од некако сплана песна, не ја пеат. Па мора да спласне, Значи таа беше хит пред 40 години, 30. Не бе, па се појави падна скрос, и последните 10-15 години се појави, сега пак падна. Од кога ја преснима Алтернатор, мислам. Од кој беше таа песна? Од Битола? Таа песна од Ефто. Од Ефто Попиновски. Да. А она од Дибуши Бримовски, нели? Розо моја. И таа нешто падна. Пак ќе падне, не може толку многу да се форсира. Значи, во последно време имавме спискови и тоа посебно од невестите. Аха. Кои песни не треба да се пеат? Не заебаве. Да. Ја потсеќа на бившиот на ова. Не, едноставно. Да, не знаеш што беше работа. Па не знам зашто не ви се пеели. Имаме дефицит од песни, одиш во кафана, истите песни. Одиш на свадба, истите песни. Одиш на веридба, истите песни. Скини на било која забава, истите песни. Го кажи, имаме дефицит од песни, значи не се прават нови песни. И тоа страшен дефицит имаме од песни. Зборувам за ново компонирана песна. Се согласувам. И сега доаѓа со список да не се пеат.
туѓе си бескрајно, да не се пее розо моја, да не се пее Пола не од знам што, да не се пее репертоарот. ти само ти. И викам, веќе сте Господјо, како и викам да не се пее? А зошто ја прашуваше Ти зошто? само ти, таа е моја песна. Тоа е моја лична карта. Лична, да. Досадна ми е. Па зошто тогаш ме викате јас да пеам на вашата свадба? И само крева раменици. Да, ти не можеш No Аца comment. Лукас да го пееш. Абе можеш, ама Не, можеш, ама не ти сакам. личе, да, ти си Ама не македонски. сакам. Велким треба и својот хит да го Јас сум испее. веќе 30 години од 94-та, 30 и кусур години професионално, од 91-та сум со музика. Од 91-та, значи цели 35 години Машала, со музика. машала. Јубилеј Едно- ќе правиш? Па за 25 правев и тоа почнав за 25 години правев, сакав да правам 25 концерти низ цел свет. И Почнувајќи од Перт, таму започнав 18-19, од таму го започнав мојот прв концерт, па имаше Сиднеј, Волонгонг, Мелбурн. Ама они идат таму без затоа ги знаат гртовите. па се вратив Кај ја тука, знам ја по од Европа. столиците да се извадам. Не успев затоа што морав да фатам и од другата година, 2020, за жал фати короната, така да тој план ми го скрши. Кај сакаше преку барата, друга Канада. Секаде, и Америка, Канада. Кај што се начи ви Ева, Имаш и тука по Европа закажано, ама за жал сега за 35 ќе видиме. Има план на оваа година. Ако одлично. Начевски, имаш ли некој онака буквално ракометар што си бил на терен и што си му се восхитувал како игра? Сериозно сега ти си дел од тој бизнис. Види, Дел од тој спорт, дел од тоа секојдневие, ракометот е сега како ја некој водител или како некој не знам јавна личност што ми е онака да кажам и види го бе како што кажа Маријан, јас судам од 94-та, 32 години кариера, така да сите овие што се веќе тренери, нивните тренери што биле сум им судел. Добро. Така да Тоа Ивано Балич, Бано Балич. Ивано Балич никогаш не ми импонирала, ти кажам Зашо? многу така безобразен, Лигав беше? Лигав. Такви ликови не ќе ја у глобала. За мене Карабатич секогаш бил джентлмен, Никола или културен. брат му? Никола. Играл одбрана, играл напад, не се штедел никогаш, освоил се што може да се освои. Го игра и А тешко ли е напред назад да ти игра Многу цело е време? тешко 60 минути да играш одбрана напад, поготово во овие денешни услови каде што е атомски ракомет, брз, многу Многу брз. експлозивен, Тоа физички ја. скандинавците го направија со брз Тоа го центар или направија не? скандинавците со Брз брз центар така. и секогаш велам ја некои модифицирања у таа корист. Значи нема ко порано статично одбрана напад и шутери од 10 Лино метри. Червара у Металург ја клюмаше топката, а ти текнува, мислам, Така е, да ти така текнува. е. Пода е на Мирковски, да, на Мојсовски. Е па ние за жал голем дел го играме се уште тој демоде ракомет. Димитриевски, дали мислиш дека медиумите понекогаш прават, карикираме, виновник од судијата, дали медиумите прават звезда од пеач, дали медиумите прават, по дефолт е да, но, например, кој е тоа мнение, кој е тоа мислење, например, дали коментаторот кога ќе зборува за Начевски, на многумина тоа мислење ќе го стави во глава, или кога ти ќе си зборил во твојата емисија дека тој пеач ќе направи убава кариера или дека тебе како тоа на луѓето се вризгува? Пеачот песната го прави, не го прави ни водителот, нити овој Начевски го прави коментаторот, Начевски го прави неговото судење. Како се вика, песната е основа. Имаш добра песна, имаш све. Све друго е надградба. Дали е спотот, како изгледа, харизма има, нема. Значи имаш пеачи кои не изгледаат никако, а пеат лудница. Имаш пеачи кои пеат испод просечно, а имаш сега нов пример. Имаш овој малиот Јаков Јозиновиќ кој по мене у Македонија секој втор пеач пее подобро од него. Има дечкото некоја харизма, они со две песни негови кои тоа сега му излегува пунат сали. Ти знаеш што е 5 МТС сали да наполниш во Белград. Мислам, он пуни као не знам најголемите звезди, ама не го создале медиумите. Медиумите доправа го открива. Да, управо си него ствари како него создаде медиуме, пом пеше у Сплит на шеталиште. Инстаграм го создаде Димитриевски. Инстаграм не е медиум, социјална мрежа е. И стара школа Мискра, дајте ме вие за стара школа Димитриевски. Маријан Коцев,
преска беше Јордан Митев, Наум Петревски, Миле Кузмановски, тоа е една плејада на имиња кои што занимаваат многу години со музика. Еве сега има нови, Спасин Селјановски, Владко Миладиновски. Мислиш дека музикава вашава фолк некако почна и младите да ја слушат, не е само кафана, туку и на секоја журка кога седнеме дома, не е само она дај да го слушаме Сладкар, Тони Зен или нешто да глуматаме, туку знаеме да пуштиме и ваша песна. Мислиш дека упораст? Се во ред, значи треба да оде паралелно и народна и забавна музика. И забавната, добро, Антонио. Добри сме би со забавна. Забавната е окей. А тоа што велиш за народната, не треба, извини Тони. Не треба само да се форсира по кафани меани. Концерти треба. Концертот е многу високо, една скала 2-3-5. Се согласувам. За да и Ама те овој напуни и Миладиновски. Па секоја чест. Секоја чест. Има се повеќе, ви Миле Кузмановски правеше концерти. Миле правеше, да. Не знам, грандиозно, ама мислам голема сала, ама се едно. Прават, почнаа да прават. Што е за поздравување? Дефинитивно. Кога имаш желба, мора да имаш стратегија за тој концерт, така? Да видиме како ќе изгледа, што ќе изгледа оркестра. А дали мислиш дека и помогна многу бендови како Либеро, бидејќи свират ваши песни, свират народни песни, они се убави млади момци, не ги сакаат девојчиња, они настапуваат по клубови, но освен тоа што свират на пример Џибони, свират и ваши музики. Знам дека свират, ама значи тоа е така. Они се спремни дечки и еден мој совет со оваа категорија на музика, они треба сега да снимат нешто нивно, нешто свое. Имат авторски, пеат авторски. На крајот ќе ја завршиме, имат авторски, имат убави песни. Топ, озбилно. Фала ти, благодарам. Фала многу. Да, не, озбилно. Јас лани водев една приватна журка, бе водителни беа и буквално си свират песни каде што порано некако ќе се изразам реално и беше срам, нели, на мангупи некој на кремци да се свире, ти само ти или не каниме, мислам дали тоа време заврши, нели? Да, одамна е завршено, јас. Да. Овои песни македонски и се бараат и се свират и на прослави. Ќе се навратиме на муабетот на Начевски. Каменот иде од... Но добро, тоа го знаеме, ма ние од времето сами се... Не патиме од самите себе си. А сега, кој го предаде Гоце Делчев? Германците ние го предало, пе турците го тепа. Па ние сме такви што. Па нели не знаеш какви сме се, шо? Тоа ќе се почитуваме измеѓу себе, ќе имаме и ракомет, и кошарка, и музика, и економија, и све. Виде? Басиста, бубњар. Добро. Ајде да направиме една интересна склопка. Ајде, ти... Да им отпеам ја нешто. Дај, знаеш ме нешто, значи... Си дели картони, да. Види, јас знам да свирам. Не ме суди кој е боле, брат. Ја и ти ки си седеме да не се глупираме. Да, доста си глупираме, да, мудро ки си молчиме. Ки гледам. Дајте една интересна склопка, Либеро бенд, Маријан Коцев, Антонио Димитриевски. Сега ќе видите што следува. Останете на Вау!
Pythona. Prvi mene ke nosi, drugi čalgi ke svira. Трети това мерак е носа. Първи мерак е носи, други чалги ке свира. Трети това мерак е носа. Ей, мори, моме, како да речам, за солуна, за Стамбола, неа не дава. Ей, мори, моме, како да речам, за солуна, за Стамбола, Титова не дава. За солуна, за Стамбола, Титова не дава. Јас имам една бесплатна проверка на диоптрија од моите спонзори Оптика Визус, Повели Начевски. Благодарам. И немој Ја- да Ја два пати операција правев ночите, така Ти да... кјуте Да ќе гледаш јадеш. да не офсајд. Ти кјуте ќе јадеш после песнава како е пееше, ти не се смее, да. Камера да те вади како се изме, ја одам битола, пијам кафе на ти широк сока. намерно ме снимаше, знам јас. Да. Од Оптика Визус исто на Антонио Димитриевски, Начевски подаве бе човек, па имам јас таа човек и шијазе, она па не. Помоци од нас. Да, бесплатна проверка на диоптрија и за Маријан Давај, Коцев. давај. Да. Од Благодари, нашите Маријан. спонзори. Благодари, Имате убава храна у ресторант Цезарица у Иглинден, имате ваучер од 2000 денари. Ки си къснете, кога ќе сидете на Иглинден или сакате малце да избегате од градот, Иглинден, Цезарица, ресторан и бар. Многу убава храна, многу убаво изгледа. Благодари, Амбиентот, бе. да. Тоа е за вас, да уживате. Фала. Тоа се дел од нашите спонзори. Да, сега нашите девојка од Макс Модels и Евгенија. Видимо Либеро. Одделена Лука ли си облечена? Оделена Лука. Се приметува? Да, се приметува. Најубавите. Добра вечер. Добро вечер. Ќе започнеме најблиско. Ѓоле, што е потешко за вас? Да судиш на натпревар со полна сала или на пријателски меч каде сите те познаваат? Да ти кажам, на пријателски меч каде што сите те познаваат. Тоа е многу пострашно него Предпоставам. пред полна сала. Добро, има логика. Завршите реченицата. Играчите не знаат дека судиите всушност Се луѓе. И они. Па добро е, па стварно, сега шо го пцуеш цело време Да. и он има И дома ние некој што има. го чека. Така е. колку пати сте рекле добро, ајде, додека сте биле нервозни, ама сте морале да останете мирни. Јас многу ретко станувам мирен. Сега утакмица во една него така, да. Меѓутоа како поминуваат годините, посмирени сме. Во ред. И кој играч или тим ве тестира најмногу на терен? У македонско првенство Пелистер. Ако одам во Ако Битола. одам во Ама Битола. како си ја запе, он Пелистер, Ја Пелистер си да. отпеа песнава и пак викаше дај уште рефренот уште еднаш А кога види, тоа камера убава да не публика е тоа, без разлика колку Да, да да, да. иритираат, не мотивираат. Антонио, што е потешко за вас? Да останете објективни на камера или да ја оставите камерата зад вас и да бидете сосема свој? Мислам најдобро да си секогаш свој и пред камера и зад камера. Во права сте. Што повеќе ви недостига кај младите новинари денес? Смелост или честност? Знаење, душо, знаење. Чека, а имаат ли смелост? Смелост имаат поише од колку што има знаење. Ако можете да направите една работа во македонските медиуми да исчезне, што би било тоа? Овој Совет за радиодифузија, како го викаат, агенција за аудиовизуелни и не знам какви медиуми. Те нервират? No. И кој е најголемиот човек со кој имате соработувано? Зависи, ако е, да речеме, од пејачи или од колеги, водители. Не бре, општо на Балканот и на Дуле Мечеш му е Тереза ке се овие, например. Дуле Мечеш, ама. Нема со кој не сум работел, од Владо Георгиев до Елена Розга, така да
Многу, не знам. И сега одиме на Маријан. Која песна од твојот репертоар те изненадила најмногу со реакција од публиката? Позитивно или негативно? Па позитивно, ти само ти. Ако можеше да отпатуваш во било која ера од музиката, каков би бил твојот избор? 90-тите. Најчиста, најубава. Кој комплимент или критика од публика никогаш нема да го заборавиш? Имало комплименти во секој случај, добри. Критики нема шанс. И добри и лоши, јас ги примам сите. Не реагирам, али ги примам на свој начин. И последно, кога би можел да се вратиш назад, што би променил во својот музички пат? Криво ми е што никогаш не се запишев на музички факултет, ама кога сакав, од оправдани здравствени причини, не можев. А не можев ни нижа додам. Исто од здравствени морав школа од дома, режим строг на исхрана од тие причини, али едноставно, го немам тоа моје музичко школување, за жал. Добро, затоа си пат талентиран, не мора тоа време до школа. Дайте една аплауз. Да, време е за порека од нашите спонзори да си земеме времено и да си земеме пауза измеѓу песниве, измеѓу сите овие прашања. Земи си пари. Тоест, од нашите генерални спонзори и општествено одговорна компанија кој што вика земи пари на .mk, или ако те мрзи да сурфаш, ке си земеш телефонскиот број 13 515, имаш на 3 рати да си ги земеш или до 60 дена со нула%. Да, имаш парички таму, земи си. Добро, фала многу. Да, ако веќе земеш, земи си пари од земи пари .mk. Да, бе, па парички. Парички си лап. Ама ти ја му дав таму, таа навика мора да се и продолжи. Фала многу, среќна нова година. Кеш. Да, од нашиот спонзор Црво Експрес. Машал уштина. Да, патувајте со стил или патувајте со Црво Експрес, има одлични понуди Црво Експрес.mk. Буквално низ цела Европа за џабе пари. Моментално имаме Петроил, бидејќи нели Safe City не си регистрирала кола, имаш брзо решение, многу лесно. Петроил се на едно место и без стрес, драги мои. Тоа е во Скопско Ново село, има све, како што кажав, на едно место, убедливо најповолен технички преглед и брокер кој брзо и лесно ќе ви го осигура водилото. Исто така ќе се добиете 10 литри гориво гратис, па кај го има тоа, реално. Петроил, Скопско Ново село, имате уште, да, Аджико, Рамстор, Скопје, Гевгелија, Штип, Куманово, Аджико се за нашиот дом, Home Center Аджико, пријател на вашето домаќинство, има буквално се за Великден, се што ви треба за да ги опремите великденски вашите домови, вашите канцелари, вашите семени куки, градени и така натаму и така натаму. По едно брзо прашање вика вака Жешка столица без објаснување, не ке објаснување, хит со милион прегледи или песна што трае 20 години. Што сакаш повеќе Коци? Хит. Водител на политички митинг, да или не? Да. Пари или достоинство? Достоинство. Спонзор или независност? Независност. Спонзорите те држат, ќе речат да се ова ќе ми испееш таа песна, ќе дојдеш таму фолк звезда или тоа што си? Па веројатно тоа што сум. Да знаев да пеам, ќе ти одговорев поинаку. А сега газата на Црво Експрес, мојот брат од Штип, бам бам бам. Абе, Миро, Мистичен поглед има. ти кога одеш у продавница и кога гледаш само кај кашкавали и луѓето кога викнат кашкавал, ти вртиш ли се? Знаеш дека како малку Штип не вика кашкавал? Само сакам да му кажам на Марија дека у автобусите се слушат само неговите песни. Чеки сега, да размислиме нешто. Дали треба јас на нив да му платам или они на мене? Еј, види го бе, ти бе, стара школа бе. Вечка школа. Абе, ние ти дадеме Отсек поклон. Балкан. Ние ти дадеме поклон, ти дај нешто реципроцитет. Поклон само у плико признаме сега. Браво, стварно, одлично. Дайте наплод Црво Експрес и Марија.
Кажав една многу убава понуда, пак ја кажам за Великден во Будимпешта од 9.4 до 13.4, 3 ноќевања со појадок, посета и на Виена шопинг, исто така за 169 евра, драги мои, 169 евра за Великден во Будимпешта. Одлично, имате и лето во Грција и Бугарија, посетете ги crveexpress.mk и уште едно многу добро исто во Рим. Ви кажав минатата емисија, за 370 евра, 4 дена сте или 5, 3 ноќевања, посета на Ватикан, Тиволи, таму каде што започнала човековата цивилизација, или градот, вечниот град, градот на љубовта, градот каде што јас ја запрозив мојата сопруга, Рим го обожавам, градот на Рома и Лацио, јас сум Милан, да изгубат цело време додека играат Рома и Лацио. Ти посакувам, пријатна вечер, се гледаме наредната недела. Љуби брат. Да, тоа беше Црво Експрес. Дами и господа, ние продолжуваме со нашите спонзори да ги испочитуваме и завршуваме со авторска песна од Libero Band. И кажавме земи пари Пет Ројал Црво Експрес Автовелт. Автовелт уште ли верувате на оние причи, баба го возила, дедо го гаражирал, на големиот плац за половни, а луксузни возила во кочени во Автовелт. И не само луксузни, имаат и замена старо за ново, и ако немаш доволно пари, те обезбедуваат и рати лизинг. Јас возам, кој што кажав, преска кола од Автовелт и сум многу задоволен, озбилно ви кажувам, игротека Томи. Моите спонзори од Кисела вода. Дефинитивно најдобрата игротека во Македонија. Значи не ве лажам. Рогеден кој ќе се памети за сите деца, буквално има се, и при тоа за родителите си има кафе бар Томи, каде што имат одлични шарго чаеви, имаат кафиња за одлична цена и буквално и родителите или баби дел задоволни и децата имаат за забава, имаат елегантен амбиент за совршена прослава на роден ден, а бога ми и за сите други прослави. Цезарица го спомнавме во Илинден и дадовме вучери, Мобил Зон, галантерија Тата Мата, нови телефони во Штип, на Маршал Тито, се што ви треба. Мик Свети Николе, нашата местна индустрија, нашиот нов спонзор, кој што датира дури од 1960 година, дами и господа. Стар квалитет, нови современи дизајни, на полици сирум или ширум нашата земја. Не си игре, купи си проверен бенд, бидејќи станува збор за суво местни производи. Со задоволство таму е секој залак. Кога ви треба вистинска пауза како на мене, моментално после толку емисии, Medical или Magnesium Medical Spine Center во бившо или сега Центро Бизнис, а сега имаат и нешто што е богато со магнезиум, сауни, парна бања, турски аман, релакс соба, солена соба и базен со солена соба. Не мора да барате Банско, Копоник Златибор го има во Центро Бизнис. Виница или Medical Magnesium Medical Spa. Јас сум облечен од Фокабо, Оптика Визо се грижи за мене. Фурка клиника се грижи за колата на Libero, бидејќи цело време има некој бакнежи, има некој такви работи. Ти Здравко Чоличи, Јаков сте брат, што да направам сега јас? Па озбилно. И не заборавајте, како што спомнав, имаме поклон од Аморе Мио Luxury Brand Outlet, тоа е за мене, не го дам за гостите. Долче и Габана, Версачи, малце ќе почекаат. Така да ова се наоѓа во Гевгелија, мол каде што има брендирана гардероба, а е аутлет. Маријан Коцев, кога се слушнаме првиот пат, зборевме за концерт. Ми кажа сега 35 години да направиш. Ти си Маријан Коцев, ти си еден и единствен. Верувам дека ќе биде успешен, публиката те сака. Долги години пееш македонска музика, негуваш македонска музика. Да ти даде Господ да си го направиш јубилеј од 35 години, а ние сме тука за твоја поддршка. Благодарам од срце. Тој Димитриевски ти кажа ќе идеш во пензија и ќе фалиш. Право ти кажам, се мислам дали дидам. Да. Рано Ние младите, Какви се пензиите, веројатно нема. ние младите научивме од тебе. Фала ти. Те слушавме, те почитуваме, те покануваме, затоа што имаш што да се научи, имаш искуство, кога станува збор за шоу бизнисот, за естрадата во Македонија, за новинарство, за водителството. Биди ни жив и здрав како Витале. Не се менува. А? Не се менува. Не се менува, бре. И боцките не ги менува, бе, 30 години. Мадам Тисо ми е спонзор. Не се менува човек. Не се менува човек. До генот е. До генот. Ген има, нема и... Ево истиот. И тој не се Колку години си, бе, Мацо? И ти ли си 100? Во 100? Фосила. 99. Па 5 плюс. Добро, он е 6 плюс, да види го. Браво, Ние сме Антонио. генерација. Уште толку да ви даде Господ да си живеете. Начески, Да се враќа. Амин. големината на човекот ќе се познае по тие што од него сакаат. Тоа Брајан го кажал. Коби Брајан, знаеш? Многу ми убаво кога зборуваат тие што се мои конкуренти и тие што ми љубоморат. Значи нешто значиш. Тоа што ми го кажа е тоа само Уштип викаат завидлак. Баш така.
Горан Бреговиќ има многу јака, Како? многу јак цитат, кажам. Да те мрзе, а да ти се диве. Ето. Тебе те мрдат и ти се диват. Верувам дека ќе биде правдата на ваша страна. Вие сте можеби едни од недобрите ракометни суди во светот, не во Европа. Светско од наше, ти си одличен човек, продолжи така. Те поздравувам и да ни бидеш жив и здрав, бидејќи ни требаш. И утре треба да ги учиш и помладите судии, да кажуваш како треба и тоето искуство да го презентираш. Да си ни жив и здрав, ние сме едни од првите со колегата што отворивме Handball Referee Academy. Да ги учиме судиите, пошто никој тоа до сега го нема направено. Веќе знаеш. Ти благодарам, тоест ви благодарам. Либера Бенд, цело ако го си има се, а вие сте дел од тимот на Вечер по 8 со Миро Кацаров. Вам, драги мои, ви посакувам одлична вечер со програмата на Алфа телевизија. Идат после вести, потоа вечерното шоу со Богдан Илиевски, не забравяйте сабота. Исто имаме реприза во нешто после 18:30. Либеро Бенд со авторска песна. Благодарам што бевте наша верна публика. Ве поздравам до следно видување. Чао! Гасам мобилем, ништо не е хитно. Кога до мене си, друго не е битно. Заборави на се, било што било. Ти си сонце, светиш силно. Само ти може срце да ми видиш, да ме мрднеш и да ме смириш. Градот дури спие, но те нека види. Кажи што си ти. Ангел што ме тера на грев, она за мене забранета е. Како да заборавам се, а да не ми само не. Ангел што ме тера на грев, во љубов нема правила, закони и ред. Како да заборавам се, а да не мислам на не. Боли, боли, па ако треба нека боли. Гори, гори, тело и душа нека гори. Боли, боли, па ако треба нека боли. Не си како сите други, ти си ми своја. И сите знаат сега дека ти си моја. Сите си била ги претвораш во боја. Ти не си било која. Твојна вода ја за не те барам пак. Ти си моја светлина, ја својот мрак. И сите си била ги претвораш во боја. Ти не си било која.